Почитувани граѓани, нека ни е честит 9 мај, денот на победата над фашизмот и денот на Европа. Благодарни сме на сите што се вградија во слободата и горди сме што денешниот ден, символ на борбата за слободата и правда, го живееме во слободна и демократска држава. Сонот е остварен. Аманетот на борците од НОБ, на револуционерите, на сите оние кои се жртвуваа себе си за слободата, за сигурна иднина, за почитувана држава и на сите граѓани. Од заробена, изолирана и поделена држава, денес нашата татковина е рамноправен дел од развиениот демократски свет. Дел од едно општество за сите. Слободна Република Северна Македонија го живее остварувањето на врвните национални и државни интереси, поставени уште од првиот ден на независноста. Добивме свое место во најсилниот безбедносен сојуз, НАТО алијансата. Обезбедена е сигурна и стабилна иднина на државата и сите нејзини граѓани. Пред нас е одговорноста да обезбедиме полноправно членство во Европската Унија. Да си подадеме рака, човек со човек, да се обединиме околу напредокот и членството во Европската Унија. Сите општествени и политички чинители да дадат максимален придонес, целата институционална и политичка енергија да ја насочиме за позитивна препорака и позитивна одлука. Да направиме сѐ што зависи од нас, од Советот на Европската Унија во јуни да добиеме одлука за датум за почеток на преговори. Заедно да го заокружиме процесот на интеграција во Европската Унија и НАТО. Онаму каде вредносно и цивилизациски сите ние припаѓаме. Европската Унија и НАТО значат мир, сигурност, безбедност, но и силна економија, повеќе пари, повисоки плати, подобар живот за сите граѓани на Република Северна Македонија. Ви благодарам.